Во кругу на централната зграда на јавното предпријатие ИСАР започна да се градат 20 гаражи за возилата и механизацијата со која располага ово комунално предпријатие. На овој начин ќе се заштитат возилата од надворешни влијанија, особено во зимски услови, кога и се јавуваат најголемите проблеми, вели директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев. Предпријатие ИСАР започна со изградба на гаража, односно на покриен паркинг простор за возилата кои што ги имаме, бидејќи сами знаете дека во текот на зимскиот период имаме доста голем на проблеми со самото палење на возилата, се скратува и рокот на самите возила кои ги имаме, вака да сите возила ќе бидат покриени и ставени под паркинг простор. За собствени потреби Штипски ИСАР ќе изгради и современа механичарска работилница за одржување на возниот парк со навремена замена на делови, редовно подмачкување, замена на масла и следење на дотрајноста на гумите. Додека сега еве правиме една гаража каде механично механичарска работилница кој ќе биде 154 квадратни метри, ќе биде висока 4 метри, ќе има посебни санитарни јазли, ќе има посебни гардароби, така да со сето ова ќе се заокружи целиот круг на самото јавно предпријатие ИСАР. Минатата година беше изградена и нова просторија каде граѓаните може да почекаат додека ги завршат своите обврски поврзани со услугите кои ги нуди ова јавно предпријатие.